Покрај важноста како културно-историски локалитет, Виничкото Кале за прв пат и официјално доби поинаква димензија, станувајќи одличен отворен простор за театар. Токму во програмата за овогодишното одбележување на Павловден, на оваа локација, актерот Игор Дамјанов ја изведе монодрамата „Страстите на Илија“. Бројната публика која дојде да го види својот сограѓанин уживаше во едночасовниот монолог со светецот Илија. Содржината на монодрамата замислена како своевидна провокација за религијата и црквата, во која единствениот лик во претставата упорно бара одговор пред иконата на светецот за серијата убиства во кои страдаат сопругата, швалерката, пријателите и сите кои ја изневериле неговата доверба. При тоа бара Божја казна за нив. По изведбата на монодрамата, самиот актер искажа задоволство од локацијата, како и од реакцијата на публиката. Супер јако. За мене беше еден така предизвик прво, за да може да играем на отворена сцена, на такво автентично место како Виничко Кале и за прв пат да направиме точно таква претстава и да ја изиграе на место кај што точно претставата си го наоѓа тоа место. Не знам, собрахме доста луѓе, мислам, жалам што некои луѓе далеко е можеби Калето и не се успеали да дојдат да гледат, но тоа е, ако им харесало на луѓето, ќе се чуе после у Виница и ако треба ќе го направиме уште еднашка. Освен пред виничката публика, Дамјанов со оваа монодрама веќе гостувал во Скопје, односно во галеријата на Македонскиот културен центар, потоа на фестивал во Благоевград, како и на драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Во рамки на одбележувањето на Павловден во Виница, дел од програмата на културните содржини се и поетската средба со Тихомир Јанчовски, како и концертот на групата Чалгија Саунд Систем.